Владиниот извештај за спроведување на Конвенцијата за правата на детето во Република Македонија го оцени како декларативен. Во принцип, во главно задоволни од владиниот извештај, кој што дава еден преглед на нашата легислатива и како одредбите од Конвенцијата на правата на децата се применуваат и се имплементирани во правниот систем во Македонија. Но, од друга страна, пак имаме замерка на она што како декларативно се кажува и она што навистина во праксата се прави, тоа што како тоа се работи, како се работи со децата во пракса, што се мањка и фали во доградба на системот е тема за дискусија обсежна. Меѓутоа, важно е дека работите се движат. Македонија е подписничка на Светската конвенција за правата на детето од 1993 година, а тоа ја обврзува први на две, а потоа на секој пет години да поднесува извештај до Комитетот за правата на детето при Обединетите нации со седиште во Женева. Овој комитет покрив владините извештаи бара и алтернативни на невладините организации на земјите членки, на кои пак им приоѓа со особена сериозност. Ова од причина, бидејќи се очекува владите да обрнат внимание само на законите што ги третираат правата на децата, но не и на нивната практична примена. Македонските невладени организации, изнесувајќи бројни забелешки на владиниот извештај, посочија повеќе примери за кршење